Ѓорчев, од една страна велиме нели дека тие остануваат тврди на ставот, ние бараме нели репреговарање или промена на овој договор со тоа и на преговарачката рамка, меѓутоа еве техничкиот премиер на Бугарија Главчев денеска рече дека они немаат намера да ги преговараат условите од договорот, немаат ниту волја ниту желба за тоа. Тука повикувајќи се нели давајќи еден одговор на изминатите изјави кои што изминатиот период ги даваше нашиот премиер Мицкоски. Тогаш како е можно да се направи некое доближување, што според вас ќе следи после тоа и ќе донесе ли некој нов момент по изборите во Бугарија кои што се за многу скоро од сега? Ќе имаме ли тогаш некое предвижување? Може ли да се направи барем некој обид да се разговара повторно околу овие теми? Значи ние треба прво да дефинираме во што е проблемот, што така се влошени односите, како што и господин Диковски констатираше. Сметате и вие дека се на најлошо ниво до сега? Да, и тоа причина е договорот за пријателство, добрососедство и соработка, подпишен на 1. август 2017 година, кај што прифативме нешто за кое што апсолутно ниту една држава нема да прифати да разговара за такво нешто. Значи, кога вие разговарате за историја, за кога разговарате за формирате комисии, под притисок на политиката, тогашната политичка димензија која што градеше тогашното раководство пред се двоето Заев Димитров, подосно продолжи и Османи и Ковачевски. Значи, вие направите нешто, знаете, има една секвенца од филмот на Кирил Ценевски Црно семе, во кое што академик Ташко Георгиевски, нели, тој има напишано книгата, му велат на Донесовичанов главниот јунак, зашто не се подпишеш дека си грк? Па и пиши се конј, која не си конј. Тука е проблемот. Значи, ние имаме, со тој договор прифативме нешто, да се прифативме бугарски патернализам и политички, и историски. И сега формиравме комисија кај што политиката, едноставно и историјата, и науката, и политиката не се спојни категории. Едната е се работи во денешницата, се работи во нешто што е актуелно, јавните работи на државата, другото е нешто што се работи во архивите, со фактите, со документите, историските архиви. Кога вие политички ја пресирате, ги пресирате историските, би рекол, научни работници, и не само тие, тука антрополози, археолози, генетичари кои што работат, ви имате проблем. Значи, политиката треба на некој начин, оно што ние го бараме сега, Бугарија не мора да се согласи дека ние сакаме во член 13 став 2 да го смениме договорот. Таму си стои многу убаво. Едната од договорните страни има право по дипломатски пат да поднесе предлози за измена и дополнен договорот по дипломатски пат, а другата страна има право во рок од една договор да одговори дали ги прифаќа тие предлози или не ги прифаќа. Значи, многу едноставно тоа. Дали Бугарија ќе ги прифати нашите предлози за подобрување на односите, а јасно е што треба ние да предложиме, како треба ние да се однесуваме, да си го запазиме тоа што представува, како да кажем, нашето достоинство, и не само нашето достоинство, оно што представува на вистина македонскиот културолошки амалгам. Добро, но во кој што до каде треба да бидат поднесени тие предлози? Па до бугарската влада. Односно во дневното собрание во кое што таму е ратифициран договорот и ние до собранието да кажеме што предлагаме. Например, еве, како вие че имате заедничка историја, ќе разговарате заедничка историја кога Бугарија тврди дека до 2. август 1944 година ние, и постои само бугарска историја. За каква заедничка историја ние разговараме тогаш? Како нашите, еве сега и новиот состав на комисијата во кој што јас сум убеден дека убеден сум дека нема да попушти по ниту еден би рекол предлог од бугарска страна за некакви толкувања да ги прифатливи за политиката, но да се навлегува во фактите и документите, такво нешто не постои. Значи толкување, политичка интерпретација не постои во науката. И не постои нешто што би рекло во овој момент да кажеме дека ние сега ќе попуштиме само затоа што и таа теза не држи. Депак тие сега се членка во Европската Унија, ние не сме, па заради тоа ние треба да попуштиме. Зошто да попуштиме? Ние сме кандидат членка. Точно. Ние попуштавме многу пати. И не добивме ништо. Значи, од 95-та година до сега, да не збориме за промена на знаме, за промена на член 49 устав, промена на име, еве вакви договори кои што се проблематични, што Македонија добива тоа? И сега тезата е, ако немаме ние луѓе од надвор кои што ќе ни помагаат, дека ние сами не сме кадарни да се организираме државата. Тоа е тезата во која што јас апсолутно не согласувам. Напротив, сите тие така наречени
меѓународни експерти што идеа, сум имал прилика, сум работел во државна администрација на разни нивоа, дали се работело за приватизацијата, процесот, дали се работело во делот на економијата, секторот земјоделство, шумарство, стопанство, сите нивни совети беа паушални, не беа издржани, се водеа еден истерк и за Нигер, и за Сомалија, и за Анадолија, и за Перу, и за Македонија. Значи, тоа беше еден терк по кој што тие си земаа дебели паушали за тоа што идат тука во Македонија, беа платени од одредени, дали од Светска банка, дали од ММФ, идеа тука, после тие експертски тимови до идеа, ништо не се подобри во Македонија. Водостопанството со тие реформи е на полошо ниво од што имавме ние 91 година. Самите што знаеме. Значи, самите што си го уредивме, ние имавме толку развиен водостопански систем, кај што се разговараше, предпријатието што снабдува вода, луѓето што ја користеа водата и државата на некој начин која што го организираше системот за наводнување. Имавме 121 хектари под вода. Сега знаете колку наводнуваме? 16 хектари. Е, тоа е советот на на тие експерти кои што идеа од Светската банка. Знаете, вие угаснете го јавното предпријатие, ќе го трансформирате во акционерско друштво, па ќе формирате водокориснички заедници и се ќе тргне, знаете, така е во Анадолија, така правевме во Нигер. Па каза, каков Нигер, каква Анадолија, вело. И сега имам... не пропадна. И сега, значи, ние едноставно, тоа сакам да ви кажам, зошто не се држиме до нашето? Предлогот наше таков. Се разбира, нормално ќе оцени владата, надврешна политика, министерот, сме работали, аз и господин Никовски во тие дипломатски кругови, ќе предложат. Какви предлози? Ќе видиме бугарите, иако јас се сомнувам дека тие ни за милиметар нема да отстапат, но ќе го знаат македонскиот став, дека и ние нема да отстапиме. И дека, и дека и Брисел и Вашингтон и треба да свести да, дека нема да остапиме. Нема ако ние нема да остапиме, тие нема, тогаш мора да се најде некакво решение како од тука натаму кај градиме прифатливи односи. Тоа е мојот став по тоа прашање. Ви цитирам во дел член на таа бугарска дел на бугарска дел од комисијата за историски прашања е Кирил Топалов. Да, тоа исто дипломат, исто амбасадор. Четворица од нив. Знам. Четворица биле дипломати. Проблемот е дипломатски, разбирате, и нас е грешка што овој новиот состав нема некој дипломат. Така е. Или начело да биде. Токму обвинувањето од претходниот состав, нова мешовита комисија, беа дека се прави обид да се политизира ваквата комисија. Ама сега чекате, ќе ви прочитам. Односта дека ќе се носат повеќе политички одлуки и прашања, отколку... Овај Кирил што го спомнав, Кирил Топалов, кој иначе македонец по порекло, да. И затоа се тие од по турците се секогаш пострашни од турците. И Кајчев е по потекло од Македонија. Е, Кајчев, да. И тој за БГНЕС на 28.12.21 година, значи пе три години, има и дадено изјава. Официјална изјава која сите ја знаат. И тој вели, Македонија е последниот бастион на титоизмот. Кратко и јасно. Македонија не е независна држава. Зависна е од Србија. Секој нејзин потек е диктиран од Белград. Мислам, тоа треба си идиот да го тоа тврдиш, разбирате. Понатака, вели, жално е што понекогаш создавањето идентитет е на еден народ минува преку градење омраза кон соседот, а во нашиот случај најблискиот роднински народ со кој до 44-та година бевме едно. И уште едно ќе ја прочитам само. Вели, македонската влада и двете главни политички партии симулираат желба за влез во ЕУ и да ја користат Бугарија како алиби дека ја запира нивната евроинтеграција, бидејќи нема желба за реформи и европски вредности. Видите, ише нешто има тамо, вика. До 44-та година сме биле еден народ со еден јазик. Бугарски народ со бугарски јазик. Оваа српско-македонско диалектно-бугарска мешавина што ја нарекуваат македонски јазик, не постои, наше е право дали ќе го признаеме или не. Со ваков човек во комисијата, и аз да бев од македонската страна, никош повеќе немаше седно. Не треба повеќе ти кажа нешто. Он те негира. Добро, меѓутоа составот од бугарска страна останува исто, очекувате. Сега новата седумшлена комисија воопшто да не седне на маса да преговара со овие. Ама видите, сега таа е нова. Се таа се соочува со нова страна, али на првиот ден, знаете, бугарската страна од седумшлената комисија не крие дека е спроведува декларација од Европско од нивното собрание кој вели нема македонски јазик, нема македонски. Што очекувате вие конкретно од новиот состав? Видите, новиот состав во најмала рака треба да го бојкотира работењето на комисијата и да каже седниот средба ќе ја одржиме кој ќе има услови за тоа.
Услови нема да има. Па ја веќе, колку од 2017 година е договорот, значи има 7 години, треба да има 7 протоколи, има само 2. И ова, мислам, договорот кој ќе го читате, самиот договор со Бугарија, не е страшен. Разбирате, например, тоа делот во кој вели дека јазиците се заеднички не е составен дел на договорот, туку е преамбулата. Став 9 од преамбулата. Да, себе, тука ќе го прочитаме веднаш, вика. Имајки предвид, значи, во секојаш декларација на Обединетите нации, секаде, имајки предвид за интересите, водејќи сметка за ова, вамо, тамо, разбирате, и почне, тоа е само вовет. И после почнува на што е клучното. Ова е во тие воведни наслови и вели, имајки предвид, и мајки ја преди заедничката историја која ги поврзува двете држави и нивните народи. Не века два народи, нивните народи. Ако е два народи, значи има бугарски и македонски. Нашиве тоа све го голтале, разбирате. Значи, тоа е првиот дел во кој де факто нема импликативни влијанија врз сето друго. Секе се вратиме на вториот протокол, кој е катастрофата и која де факто го девалвира и самиот договор. И уште еден дел ќе ја прочитам тука, членот 8, вели, чекайте, врз основа на кој ние можеме веднаш да го откажеме договорот. Еве го, тоа е член 11, кој вели, ниту една од договорните страни нема да презема, потикнува и поддржува действија насочени против другата страна кои имат непријателски карактер. Па тие не блокираат. Ако тоа не е, значи нашата изворна, клучна... Добро, тогаш зошто не го откажеме договорот? Е, па треба се откаже. Видите, договорот се откаже е потешко, затоа што сите се против нас, сите го подржуваат договорот. Така. Договорот е влезен и цело време ни повторува. Еве, ќе ви кажам, американската амбасадорка вели... Член 5 е тој. Американската амбасадорка вели, договорите со Бугарија и со Грција се заврши на работа. Тоа не е работа, разбирате. Значи, она има изјава таква во која вели, тие се завршена работа. Добро, меѓутоа, ние како држава и како земја, доколку сакаме, веројатно може да го поништиме или да се откажеме од... Фала Богу, и во самиот договор го спомна Маријан веќе во член 13, ми се чини. Очекувате ли дека тоа може ќе биде некој од следни вечекори на... Да, само да заврша мислата, значи, вика, член 2 веќе може да биде покренат постапка за промени, а член 3 е дека се откажува со нота. И после тоа, доколку не го прифатат, се знае дека не го прифатат. Ние сме на претходниот членка што бараме се уште промена. Без симпатична нота, во рок од година ден, тоа автоматски паѓа. Значи, тој може. Меѓутоа, велам, во целина, не е склучен во оваа села ситуација, тука нема ништо за бугари во уставот, ништо не се спомнува, разбирате. Нити го спомнува бугарското малцинство, ништо, разбирате. Тоа подоцна, кога нивниот документ, декларацијата и објаснувачкиот меморандум не помина, кај што нема македонци, нема македонски јазик, светот не го прифати тоа, не, тоа е екстремно нешто. Тие тогаш Радев во Мехен на безбедносниот самит конференција рече, вика, или ќе внесат бугари во уставот, вика, или нема Македонија да влезе. И тоа после влезе и во преговарачка рамка и така, така. Клучен за нас е вториот протокол, разбирате. Во вториот протокол, во договорот прочитавме, може се откаже договорот со нота, а таму вели, историската комисија не може никој да откаже. Разбирате, чекайте сега, што е појак договорот или протоколот? Договорот се разбира. Договорот, према тоа. И во вториот протокол, за нас е катастрофа вториот протокол. Овдека во преамбулата вели заедничка историја, што не обврзува. Разбирате, преамбулата е само рамката. Во протоколот, втор, 10 пати се спомнува заедничката историја, а ние имаме помногу по заедничка историја со Турција од 500 века него со нив, со сите други. Дори американската амбасадорка вели shared history, значи поделена, а не заедничка. Споделена. Тоа е една друга работа. А видите, во вториот протокол, кој е де факто дел од преговарачката рамка, се сите прво да тука пишува дека мораме да го спениме уставот пред да почнеме, разбирате. Тука барат од нас такви обврски кои се надвор од умот. Сеќавам се и прочитам само кусо што велат. Вели, во образовните институции
да бидат да достапни и да се користат оригиналите на историски документи на бугарски. Тоа е прво. Вика двете страни се обврзуваат, а ние никогаш нема да дадиме во Бугарија да можеме да ги контролираме, процесите се уште во унијата, многу посилна држава, многу поорганизирана и така натака, вика двете страни се обврзуваат последователно, меѓусебно да се информираат за сите промени во содржината на сите учебници. На сите учебници и учебни помагала и методолошки поими во своите образни програми и да доставуваат копии од нивните изданија. Значи, ние за секој учебник треба да бараме согласност од Бугарија. Никој што ќе да ни дава. Така, меѓутоа и тие од нас. Ама, видите, прво и прво, ние немаме капацитет за такво нешто. Прво и прво. Второ, немаме интерес. Ако ние почнеме така, па во сите нивни учебници има дека нема македонци. Дека нема македонски јазик. Значи, свете ма се менува. Сеќате, тие се во агресија. Тие кај нас контролираат се. Како и грците предходно. На времето грците, кога беше колимето, кога се среќава пионерски организација, не велеа, нема Македонија. Так, тоа е еден бесконечен процес. Добро, господине Ѓорчев, еве само бидејќи некако ве исклучивме малку повеќе од дебатава, дали вие се согласувате со ставот на Никовски дека новиот состав на историската комисија треба да ги бојкотира средбите понатаму и што е со оние препораки кои што веќе се дадени од време на претходниот состав? Тоа имаше заеднички чествувања на неколку историски личности, ќе бидат повлечени препораќеве? Што очекувате? Прво, значи, јас очекувам нашиот состав на Мешовито историска образовна комисија да биде многу по, би рекол, енергичен и да ги застапува македонските ставови во насока на респектирање на толкувањата и на македонската историска вистина кон сите оние случаи, факти, историски случувања, настани личности и факти кои што ние сметаме дека се за нас многу важни. За разлика од претходниот состав, кој што имаше една политичка интерпретација во насока дека треба ние да попуштаме за да ни се на некој начин отвори патот кон европските интеграции. И тука сум убеден дека историската комисија ќе најде начин не да ги бойкотира, туку ќе најде начин и за една, би рекол долготрајна расправа да ги сочува своите позиции, да остави впечаток дека сакаме да разговараме, но да притоа да каже јасно и гласно, ние од нашите македонски позиции немаме намера да отстапиме. И дури предлагаме, според мене тоа е најуместно, да го следиме примерот да дадат и Бугарите до бугарскиот состав, зошто да бидеме под политичка агенда, дајте да го пренесиме овој наш спор преку симпозиуми, семинари, сите тие научни дискусии, преку УНЕСКО, да разговараме како германците и французите за Шлезија. Или за Данцинг, или така, за Гданск. Така, меѓутоа не подражувате бойкот во секој случај? Па не, видете. Па тоа ќе се сведе на бойкот. На таков начин вие ќе ги натерате, ќе видат тие дека не можат да успеат со тој метод, со таа методологија кој што до сега го правеа, и дека Македонија сега завзима еден курс кој што си е во одбрана на македонските национални и државни интереси. Оти предходно тоа не бе протоколот ТОР, има право господин Никовски, тој е катастрофален. Вие ако продолжите да читате таму, вие се обрзувате да ги смените и плочките и брошурите во музеите во тој протокол. Има и плочките одредени, да речеме, споменобележија. Значи, тоа стои во протоколот. И сега тоа вие, ако така продолжите, сега вие брошурата во музеите имате музеи кај нас, музеј на историската борба. Ако вие сега треба да ги смените брошурите, дали дончиш ти пјачат... Да, ви да, избежите, да, значи, ясно, во тој контекст треба да бидеме многу и свесни во што се впуштаме ние и кој е патот да им кажеме на бугарите како ние треба понатаму да градиме добрососедски односи. Пак со должна почит кон тоа што тие го имат изградено како наука, како став, меѓутоа треба да имат во предвид. Тоа е нивно, е наше. Тоа е нивно. И оно што велиме заедничко чествување, да завршам со тоа. Убаво би било тоа заедничко чествување, така јас го разбирам. Јас, например, како амбасадор одев на настани за кои што Кресненско востание, например. Таму знаете на Кресненското востание, оди македонскиот амбасадор и оди ВМРО БНД. Не идат таму званичници од Бугарски. Не оди. Да, значи таму одат или Каракачанов, или доаѓа некој од овие неговите заменици, исто така и Нена Сандански. Ние одиме македонската амбасада, или пак на гробот на Крсте Петков, Мисирков и Војдан Черноденски, само јас одев.
никој од бугарска страна не идеше на деновите, на оние значени денови кај што е битна за војдачен Дриски. Добро, меѓутоа ќе продолжат ли оние заеднички частувања кој што ги имавме до сега? Јас не верувам. Според мене како тоа треба да оди. Доволно е бугарскиот амбасадор тука, кој што е, да дојде, ако тие сметаат дека треба да дојде, да положи венец од почит кон македонските херои, дали за Илинденското востание, дали за други востанија, дали за 11 октомври. Меѓутоа, кон македонските херои. А македонските, кон македонските херои се разбира, тоа е наша држава. Так. Тој тука служи во Македонија, тој е акредитирал нашиот председател. Тој му ги дал, му ги примил акредитивите. А нашиот амбасадор, таму во Софија, да отиде на чествување на Васил Левски, на Христо Ботев, на нивните херои, на она што представува, речиме, бугарското величие во нивното историско величие, како што тие сметаат. И тоа е правиот начин на чествување. Нема зашто сега ние заеднички делегации да доаѓаат тука, цели делегации, композиции, па тука дискусии, тоа е наше, ова е ваше. Не, тоа е начин на државничко однесување. Со почит кон она дипломатијата има механизми како тоа се изведува, честитка, одите таму, ставате венец, се поклонувате и се повлекувате. Тоа е суштината на заедничко честување е од нивна страна доказ дека сме еден народ. Дека сите тие биле македонски бугари, што ви като не разбирате. Значи, не се нема македонци, него нема бугари, они не велат кај нас. Токму затоа реков да се поклонат пред македонските херои, да получат свекини. Тоа е основата. И знаете, во суштината, мислам, доаѓаме до заклучокот. Моментално, доколку да го откажуваш, е многу субтилно, ризично, ќе најде на сериозни, сите се тропаат на маса, али никој не го спомна вториот протокол. Кој катастрофален, кој е трипати полош. И, а тој да го, ние можеме, како со бугарите, нема да оди, а нема да оди, а сум убеден. Мислам дека тука се согласуваме. Бугарите нема за милиметар да попуштат од оваа своја политика, со која е верглаат веќе да еден одиме назад 150 години, го последиме 3-4 години, 5, од 2017 навака, разбирате. Нема за милиметар да попуштат. И Силјановска, и кој да оди, и Мицковски, и тие да дадат кај нас, тоа само ќе го повторно реафирмираат. Значи, излезот од тој чорсок, ние сме во чорсок, и прашање е кога ќе дојдеме до тој заклучок, е само повлекување од вториот протокол. Вториот протокол го подпишал Османи, разбирате, никаде не ратификуван, а тој е пострашен три пати од самиот договор, разбирате. Велам, во него стои дека историската комисија не може едностранно да се откаже. А со договорот може, разбирате. Се кој е појак протоколот, не може. Е појак да биде прописот од законот. Так, не може, закон. Разбирате. Со повлекување наше од тој втор протокол, паѓа преговарачката рамка во прашање, и кога бидејќи суштината преговарачката рамка е вториот протокол, разбирате. Суштината на нашата, на ултиматума да го менуваме овој уставот е во вториот протокол, да разбирате. Значи, автоматски, значи, паѓа тој овај ултиматум за промена на уставот, паѓа во вода преговарачката рамка, не мораме да бараме ние од сите 26 членки да препреговараме, него напротив. Во него, клучно, јас имам тука, може ги цитираме, сите тие елементи кои велат, ако вториот протокол, едно, друго и трето, и ќе ја подсетам, Financial Times, еден од најпознатите и најценетите светски вестници, напиша дека со ова преговарачка рамка, каква што е сега, Бугарија кога сака и колку сака може да ја попречува Македонија на секој чекор од преговорите наши. Значи, не е тоа само наша оценка. Так. Добро, дали очекувате токму еве тој втор протокол кој што го зборуваме од почетокот на емисијата и цело време го посочувате и вие како најголема пречка да биде отворен еве на посетата на премиерот Мицковски идната недела во Брисел. Тој веќе најави дека ќе го представи оној план кој што го со кој што излезе и по лидерската средба со Заев што ја имаше тогаш, а тоа е одложено дејство на уставните измени. Што сметате дека се ќе се отвори таму во Брисел и каков исход очекувате? Во тој контекст предлогот е многу добар за прифаќање на бугарите и не само бугарите, словенците, хрватите, словенците, црногорците, кои беа египчаните, јас би рекол и нашите горанци да влезат од Косово, кои што ги има многу во Македонија, повеќе од 6 до 7 милијади се. Значи, тоа е многу добар предлог. Значи, во момент кога ние ќе ги завршиме преговорите со Европската унија, кога ќе биде тоа, ќе видиме. Според мене тоа се
децении. До 30 години. Да, децении се во прашање. Да, апсолутно се согласуваме. И во тој контекст тогаш е прифатливо. Ние, вие тогаш кога ќе влегувате во Европската унија, вие се откажувате во дел од својата сувереност. Да, и тогаш е нормално покрај да другите промени, да се менува и уставот. Точно. И вие тоа треба да, и мислам дека нашиот... Дали ќе наидеме на разбирање од страна на официјален Брисел и Одија? Зошто ако ние дадеме гаранција, ако нашето собрание со во полн капацитет, едногласно го подражи тоа. Знаете, многу е важно вие да бидете единствени во една работа. И позицијата и опозицијата кога се согласат, дека ние сакаме тие да влезат во уставот, меѓутоа тогаш, кога ние кога менуваме, како идна членка на Европската унија. Тука ќе ни биде потребно на обединување околу националните прашања за кое што повика, впрочем, и премиерот Мицковски од Денот на независност. Мислам дека намерата на сегашната власт е сосема логична, реална, да не се оди со глава во зид. Знаете, во политиката и во дипломатијата треба, како ви кажат, со усул, како ви кажеше Ляпчев, нашиот премиер, ви кажа, славно, сумаво и со тупаница по глава, развидате. Тој иначе ресенчан е, знаеш. Имал почеток, да. А? Кој беше премиер да. На Албан. Најуспешен премиер го сметат. Го сметат и велам. Андреј Ляпчев, да. Андреј Ляпчев, во Ресен беше комшија, в куќата него и од Ляпчев си се тука, Христо Ляпче беше рекар, сведотно сега во пензија и така натака. Велам, значи, со усул и со чекор по чекор. Значи, да не се оди, затоа што велам, сите се потполно на страната на Бугарија. Тоа не треба да имаме дилеми. Сега нашите беа во Загреб, подржуваат да влеземе во Унијата, беа во Мађарска и така натака. Сите не подржуваат, али... Никој не ги критикува Бугарија, никој не го става под знак прашање. Затоа велам каква реакција очекувате од официјален Брисел на посетата која што е видната недела се најава. Нема да има разбирање за тоа. Нема да има разбирање затоа што, велам, тие го повторија 100 пати и Гир го повторуваше, нема промена на преговарачката рамка. Меѓутоа, па од друга страна, еве премиерот Мицковски и државниот врв тврдат дека со одложено дејство не се излегува од преговарачката рамка. Се излегува. Длегува прво и во преговарачката рамка, директно и во заклучоците на Советот на Европската Унија се вели прво уставни промени, после све друго. И ти ни реко отворено, чим го смените уставот, правиме нова втора меѓувладна конференција и почнуваат преговорите. Значи, тие тоа го е формулиран еден недискутабилен начин, разбирате. И знаете како е? Тие држат до себе. И тие се додека... И тоа апсолутно неприфатливо. Апсолутно е надвор од сите стандарди на Европската Унија. Ова се што ги повторуваше копенхашките критериуми нашата председателка во Софија, нема ни од копенхашки, ни кр нема во преговарачката рамка, сваќате. Иако тие го вртат на една магепсан круг, што треба да не уведува за нешто што апсолутно не постои. Значи, ние мораме чекор по чекор да одиме, да... полека се обидеме да ги убедиме дека ова што е неправилно, неприхватливо, непринципиелно, надвор од сите критериуми на Европската Унија. И кога тоа ќе видиме дека не врви, ќе мораме да се да земеме работата, да ги земеме во своји раце. И тогаш ќе тој е моментот, треба да помине време во кое ќе речеме, е, извините, тоа вториот протокол, веќе не можеме да го трпиме, да го прифаќаме, да го подржуваме. И знаете, уште една работа е тука клучна. Околу ова што го спомна со право Маријан, мислам, околу единството во државата. Знаете, сите албански партии во државата, сите албански лидери, без да трепнат, прво вика Северна Македонија, второ вика дека мора да се извршат уставни измени, иако Гаши во последната изјава рече дека мораме да водиме сметка за интересите на македонскиот народ. Ние мораме, прво, албанците, нашата власт сегашна, да ги увери дека промената на уставот со внесување на бугарски тројански конј во него, значи рушење на државата однатре. Пред скоро време беше кај вас гостин еден почитуван, да речам, дебатер, кој рече 3504 бугари ќе ставиме во устава, тоа ништо не значи. Не заборавајте. Бугарија оди со фактот дека 120.000 македонци имат бугарски пасош. Так, сите подпишале, не само оние кои што се изјаснили сите подпишале дека се попис. Бугари по потекло и така натака, никој од нив не е бугар. Сметате дека ќе го злоупотребата? Ама тоа го кажа
Радев некој упати го рече, а знаете, 120.000. Уште по двајца неки имамо се едно. Ако сум јас како носител на семејството, бугарин сум потпишал. Тогаш и вашите деца. Тоа може да се бугари, разбирате. Значи, нека биде уште по двајца во секое семејство. 120 пута 3 е 360. Тоа се колку албанците. Што неке барат, да, разбирате. Натре ке се руши државата. Така да, тоа и прво, и прво, ако веќе не знаеме што се работи, да се прашаме. Зошто Бугарија на еден недискутабилен начин, како ултиматум постави, или Бугарите во Уставот, или нема Македонија да напредува во Унијата. Значи имат интереси. Така. А тоа не е интересите само да не, така, да не навредат, него интересите се поднабоки. Каде е проблемот околу ова прашање, да го дополнам, господин Никовски? Значи, тука, јас сум се обидал да проучам неколку начини на кои што да речеме Германија или Холандија или нашите соседи Словенија, Хрватска, нашиот сосед Србија, како даваат државјанство. Значи, тие даваат државјанство доколку вие се согласите да почитувате државата во која што живеете, во која што ќе живеете во еднина. Ако се врзувате кај бидете граѓани кои што ќе почитува уставот и законите на таа држава. Бугарија дава државјанство на база со да подпис дека вие сте бугарин. Не, дека вашите предци биле бугари. Биле бугари. Да. Значи, да. Тоа е апсолутно неприфатливо со она што велиме европски стандард, точно, европски узанс, европски вредности. Тоа е уцена, у ствари. Апсолутно. И во тој контекст ние исто така треба да работиме многу, посебно нашата дипломатија и експертите во историската образовна комисија, да укажуваме секогаш дека тоа е економска асимилација. И тоа се прави и во нашата држава, Македонска држава, Република Македонија, и во Албанија, кај што под притисок 2016 година бугарите успеа, бугарскиот врв го на некој начин го натера Еди Рама да ги вметне бугарите во уставот. Тоа го ценија. И сега го ценија. И со многу би рекол активна политика што не е агресивна, да, агресивна, тие сега направија да има 9 од 12.000 македонци кои што беа албански граѓани со македонска самосвест, направија приближно 9.000 да бидат околу 8.000, да, скоро 8.000. 8 и повеќе да бидат албански граѓани со бугарска самосвест, и тоа е веќе преку пасошите. Да, и тоа го прават и со горанците во Косово. И се ако погледате така, вие мора да водите многу активна македонска надворешна политика за да може да ги информирате Брисел, Страсбур, особено во Советот на Европа, тоа се индивидуални човекови права, граѓански слободи, точно, и што вие ќе се борите. Точно. А ние мислам дека тука ни недостасува и очекувам од нашата македонска влада сега токму на тој камен темелник да организираме акција и да укажеме дека тука се кршат на вистина човекови прави граѓански вредности, се врши економска асимилација и на тоа поле да работиме, оти тука е опасност. Видите, само да ја подсетам дека Петков, кога дојде за премиер, го смета како некоја нова бугарска политичка сила, како некоја нова бугарска политичка филозофија. Дори нашиот председател Пендаровци го нарече Мандела, што беше апсолутно надвор од умот. Секој го цитирам што има тој изјавено. Вели, идентичен став, значи, има и бугарскиот премиер Кирил Петков, кој рече дека на Македонија би се овозможило да започне со преговори со Европската Унија, но при отварањето на посебните поглавја, значи, кои ќе почнат преговорите, Бугарија ќе може да ги стави сите услови кои смета дека се необходни за задоволување на бугарските прашања, на бугарските барања. Значи, тоа е само почеток. А ова Габриела, која треба сега да оди во Европската комисија, да тоа некам да праше дали ќе успе, таа има изјавено, вика. Не се само уставните измени, туку и договорот за добрососедство и двата протокола. Тоа е главниот нивни аргумент. Ние ме рече три заедно сврзани инструменти, кои се дел од така наречениот компромис од јули 2022 година. Главен е вториот протокол. Уште повеќе пак, ние тавели, ние имаме и многу јасна позиција на Народното собрание. Позицијата на Народното собрание е декларацијата и објаснувачкиот меморандум. Со нив нема македонски јазик, нема македонски народ, и тоа е за нив трајна позиција која велам. Нема сила. Ако сака да ја променат,
Треба да почнат од назад. Треба прво собранието да ја повлече декларацијата. Тоа шанса нема теоретска. Второ, владата, зашто владата донесе своја позиција, своја политика, своја платформа која се претвори во резолуција, а тоа дојде од ман. Значи го направија нешто што е, велам, неспорно од Бугарската академија на науки, академија, Бугарската академија БАН. Академија на науките, разбирате, влада, собрание. Значи, целата бугарска држава застана за тоа. И наука. И наука и држава. Значи, целата држава, сите нејзини инструменти главни стана. И знаете што најстрашно од се? Дека преку, не знам, 80% од бугарите ја подржува таа политика. Значи, они направија една кампања, ти повеќе го следиш што, значи, кампања во која успеа да го задојат целиот бугарски народ од Македонија. Во интерес на времето, бидејќи еве веќе, ако останува оваа статус во ситуација во односите помеѓу Скопје и Софија, веќе известно е дека има одвојување на Албанија и Македонија на евроинтегративниот пат, бидејќи еврокомесарот за проширување Вархеј најави веќе меѓувладени конференција со Албанија и Србија, а може би и со Македонија идниот месец, меѓутоа тука уште како услов веројатно остануваат уставните измени. Што ќе значи тоа за нас и што доколку еве веројатно ќе го пропуштиме и овој воз? Можна ли е целосна изолација на земјава во таков случај? Значи, најнапред јас неколку пати тука и во вашите емисии сум говорил за тоа дека терминот изолација за нашата Република Македонија не одразува вистинската состојба на нашиот евроинтегративен пат. Прво, ние бевме први на Балканот што подпишавме спогодба за стабилизација и асоцијација. Тоа е нашиот правен основ, 9 април 2001 година. После тоа следеше декември месец 2005 година, исто така први бевме, што кандидатски статус. Добре, да го преформулирам прашањето. Да. Имаме ли враќање назад во однос на евроинтегративниот пат назад, или едноставно ќе застанеме таму каде нема што? Нема да застанеме. Третиот, ме прекинавте да ви докажам, третиот пат е 2008 година, Европското партнерство, каде што кога Словенија беше председател, ги утврдивме тие секоја година посети на Европската комисија, тогаш беа 5 критериуми да доаѓат во Македонија, да вршат ревизија на тоа што сме направиле на наши, на кои реформски зафати сме ги направиле во 35-те тогашни беа поглавија, сега се 6 кластери, нели? И од тука натака добиваме секоја година веќе колку препораки добивме, знаете, колку препораки добивме за членство во Европската унија, која што политичките лидери на Европската унија, значи пазете, Европската комисија до сега препорача 16 пати Македонија да отпочне преговори и политичките лидери на средбата, политичките лидери, да, Макрон, да, Меркел сега, да, кои се таму на Европскиот совет, тие решаваат, ке речат, да, има препораки, но Македонија сега почека. Треба уште тоа да почека, не го решила тогаш името. Секогаш има едно. Секогаш има, сега Макрон на 17 октомври 2019 кажа, да, Македонија го реши проблемот со името, но сега ние треба прво внатрешно да се реформираме, и да потоа ќе разговараме, и пак нека почека. Значи, тука не се работи за изолација. Тука се работи дека ние треба да бидеме свесни за што ги правиме ние реформите. Заради нас самите, не ги правиме заради Европска унија. Ние ќе си продолжиме да правиме реформи. Јас упорно повторувам, ние во нашите реформи не зависиме од европските и странските експерти. Точно. Зависиме од нас самите. Волјата, желбата и знаењето да се подобриме и во формата на управување, збориме демократијата, и во економијата, и во делот на надградбата. Здравство, образование, култура, спорт, се. Ако тоа го правиме свесно, и тоа во многу, јас сум убеден, и тука ќе кажам пак, со должна почет кон Србија и Црна Гора, многу сме понапред во многу фази од тие шесте кластери. Точно. И Србија и Црна Гора неоправдано добија... Да не зборуваме со Бугарија. Бугарија и, значи, и ден денеска. Не сме ние во изолација. Ке си продолжиме. Ниди ке бидеме било кога. Ке бидеме. Ке продолжат да бидат кај нас комисиите европски. Ке прават едногодишни извештаи. Правната рамка, трите столба, пирустијата што ја држи Спогодбата за стабилизација и асоцијација, кандидат членството и Европското партнерство, ни даваат за право дека ние сме кандидат членка, која што не е оправдано 24 години чекори по тој пат и ќе продолжи да чекори, се додека Европа не ни го признае нашиот прогрес. Во интерес на времето... Да, најкусо. Ајде. Значи, дека некаква изолација ќе не снајде е чист блеф, една закана, неприфатлива, затоа што ако не сме членка на Унијата, што и Швајцарија не е во изолација, или да зборуваме други држави, сега да не испомнуваме. Тоа е првото. Второто, околу вашето прашање. Нашето
партнерство, да речам, односно тандем со Албанија е разбиен со првата заедничка меѓувладена конференција. Тогаш на Албанија и се отворија вратите, разбирате, на Македонија и се затворија. И рекоа, ако го смените уставот под ултиматум, ќе се пучите. Добро, ме сега официјална изјава дека сега тоа е пак, тоа е повторно жесток притисок. До сега сепак бевме споменувани жесток, еден вид напаѓа. Тоа е повторно жесток притисок во Македонија да капитулира и да направи тие неприфатливи надвородумот, антиисториски, разбирате, антицивилизацијски уставни измени да ги да внесе тројански бугарски коњ во нашиот устав. Албанија е одвоена и сега према новата преговарачка рамка секоја година треба да има такви меѓувладени конференции. Тоа е само знак дека тие ќе почнат, а дека нас повторно не уценуваат и ни се закануваат или поставуваат ултиматум или ќе ги смените така. Ајде за крај само еве едно прашање и до двајцава. Имаше и некои најави од унгарскиот министер за надворешни Петер Сиарто дека за време на нивното председавање со Унијата, а тоа е до декември, односно уште неколку месеци, ќе направат секакви или најголеми напори за отварање на барем едно поглавје од кластерите. Колку според вас тоа е можно и што очекувате од Унгарија на тој? Унгарија ни е меѓу најголемите пријатели во Европската унија моментално. Ќе успее ли да издејствува нешто? Молам? Ќе успее ли да издејствува нешто? Меѓутоа, таа нема никаков капацитет, знаете, таа е сепак мала членка, затоа решаваат најголемите сили и на крајот решението е на Европскиот совет. Го спомна преска малку Европскиот совет, разбирате, кога на сите наши препораки затвараше, ги затвараше вратите и само ќе потстам дека Европската комисија не даде предлог да се прими Грција во Европската унија, тогашна заедница, туку Европскиот совет реши. Знаете, Европскиот совет, Европската унија работи политички. Тие ги леат своите интереси политички и на тоа решаваат. Критериумите се вториот критериум, разбирате, односно вториот, втората оценка е тоа. Така да Европската унија ќе тера по свое и наше да се избориме и да постигнеме тоа што го сакаме. Во сегашните услови потребни се наши радикални чекори, ги апсолвиравме предходно, малце подетално, без тоа ќе се врти во магиесом круг и никош не одиме. Така, Ѓорче, ваш коментар околу изјавите на Сиарто и очекување од претседателството. Унгарија е очигледно вистински пријател на Македонија, меѓутоа треба да имаме предвид дека и Унгарија има сериозни проблеми со Унијата заради нејзините слободумни ставови. Така што јас се согласувам со тоа дека ништо нема да желбата е добра на Унгарија. Ќе направат напори. Меѓутоа ќе прават напори, ќе се обидуваат и добро е што ние со Унгарија контактираме на тоа, тоа е сепак членка на Европската унија, членка НАТО, ние сме заедно во НАТО и во тој контекст добро е така да се Унгарија да го наметне тоа прашање, точно, ако ништо друго да ги потсети за неправдите што се направени кон Република Македонија, точно, во евроинтегративниот процес. Многу корисно е тоа, апсолутно. Добро. Дали сепак ваквите најави може да одат во прилог на, односно во на прилог од најавите од Вархеј за одвојувањето и еве што очекувате, дали може би доколку дојде во средба премеѓу Мицкоски и Вархеј таму, што очекувате дека ќе се дискутира на нова средба и кои ќе бидат? Ние со Вархеј треба исходите да го повториме истото. Значи, Вархеј си е представник на една, нели, таму комесар за проширување, тој си ја тера неговата работа, тој е административец во функција на тоа што комисијата работи во неговиот дел, меѓутоа според мене ние пак треба да бидеме непоколебливи. Непоколебливо нашиот став дека ние имаме право да бидеме третирани како и сите други држави, не само соседите, како што претходно Кипар бил третинар, кој што не е контролиран својата територија, како што Украина сега е третирана, како што Молдавија е третирана. Значи ние имаме право и тоа право бараме да биде почитувано, зашто сме многу понапред, да ги потенцираме нашите предности, што све сме постигнале, да го кажеме нашите слабости, каде ќе се подобриме во тој дел што тие не забележуваат во сите извештаи едногодишни. И тоа е нашата задача. Јас, например, се чудам со каква храброст тие европски комесари, сите сме ги слушале, и не само тие, и не само фон дер Лајн и председатели, и Рен, и Баросо сме ги слушали во парламентот и секаде. Так. Тие ке кажат, сите верглаат, сите само исто кажуваат. Ние треба да им кажеме, видете, земјата е наша, државата е наша, ке направиме се да се остане наша. Ке видиме каков исход ке донесе посетата на Мицкоски, да молам, бидеќи многу кратко веќе преминавме. Само една реченица. Вархеј никогаш не беше наша страна. Он работеше отворено за Бугарија
и он веројатно сакаше реизбор па да гласаат за него, така да со него, иако е унгарец, иако нели со Унгарија ме добри односи, тој беше против нас. Така, ви благодарам и на двајцата за вашето вечерашно гостување. Почитувани вам, ви благодарам што не следевте и денеска, секако останете со програмата на Канал 5, имајте и пријатен викенд.